Обштината го подготвува буџетот за следната година. Според Законот за финансирање на единиците на локална самоуправа, годишниот буџет почнува со изработка на календар, се утврдува распоред за реализација на буџетските средства. Овој документ првин треба да го утврди Советот. За него се разговара на денешната обштинска седница. Се утврдуваат основните активности кои ќе треба да бидат спроведени во утврдени рокови со цел да се изврши добра подготовка и планирање на буџетот за наредната 2015 година. Развивањето на детален распоред за еден сложен процес како што е подготовката на буџетот представува значајна умешност во усогласувањето на самиот процес. На денешната 18-та седница на Обштинскиот совет се разгледува и предлог програмата за изработка на урбанистички планови. Со измени и дополнувања ќе се изработува нова планска документација за бензинската до новата индустријска зона во Караслари, а ќе се овозможи и легализација на објекти изградени во велешките села. Со предвидувањето на изработка на обшти акти за населени места во програмата на Општина Веле за 2014 година, ќе можат да се донесат нови обшти акти кои ќе добијат согласност од Министерството за транспорт и врски, и врз основа на тие акти ќе може да се врши постапување со бесправно изградените објекти, како и во иднина да се издаваат одобренија за градење. Пред советниците се наоѓа и програмата за урбана опрема. Со неа се утврдува бројот на билборди и времени објекти во градот. Обштинскиот совет денеска треба да ги одобри планираните екскурзии за учениците од основните училишта. Велес ја проширува соработката со Полска. Веќе два дена во општината престојува делегација од регионот Голенов. Ја представува председателот на оваа област. Градоначалникот на Велес, Славчо Чадиев, вели дека со гостинот од Полска се разговарало за соработка во повеќе области. На почетокот тоа се образованието и културата, а се барале начини и за економска соработка. Ги представивме нашите можности на градот во сегментот на културата, во сегментот на образованието, во сегментот на противпожарната заштита и сите нови сегменти на локалната самоуправа. Меѓутоа искористив и како прилика како председател на Вардарскиот регион да го презентирам и Вардарскиот регион и настаните што се одвиваат во изминатиот период од како сум председател на Вардарскиот регион. Едноставно се договоривме и првична идеја да имаме размена и на администрацијата во сегментот на следењето на законодавството за Европската унија, значи сите оние правни регулативи кои што допрва ќе треба ние да ги вградуваме согласно пристапните преговори на Македонија за Европската унија. Сега Велес остварува соработка со Новогард од Полска. Тоа е општина во регионот Голенов. Резултат на ова беше минатогодишната размена на ученици. Според председателот на областа Голенов, Томаш Станиславски, во иднина е предвидено и размена на службеници од општинската администрација. Смета дека тоа ќе им помогне на велешките административци да се запознаат со работата и обврските кои ќе ги имаат кога земјата ќе стане дел од европското семејство. Нашиот регион и државата Полска го поминаа тој пат. Сега тоа ја чека и Македонија. Со влегувањето во Европската унија и безграничниот режим се отвараат можности за секако вид соработка со земјите членки. Ние во нашиот регион имаме повеќе економски зони во кои најголем дел од капиталот доаѓа од западните земји. Гледаме дека и овде се почесто инвестираат земји од Европската унија. Поради тоа е добро да имаме заедничка соработка која ќе ви помогне и вие овде во Велес да привлечете повеќе странски инвеститори. Регионот Голенов се наоѓа во северозападниот дел на Полска. Во него има 6 општини со околу 100.000 жители. Делегација од Средното училиште Станислав Сташиц од Новоград, Полска, денеска во посета на Збратименото училиште Коле Неделковски. Двете збратимени училишта ќе продлабочуваат соработката на повисоко ниво. Освен размената на ученици и професори, двете училишта ќе соработуваат и на заеднички проекти и конкурси. Во текот на овие години повеќе пати соработувавме по разни конкурси. Например, за конкурсот за маски, кој што беше распишен, учествуваа ученици од Полска и сега има простор во Полска, каде што се изложени тие маски, каде што можат сите да ги видат, соработка со Великденското јајце и така натаму и така натаму. Сакаме да ја прошириме соработката да биде со уште поголем обем, значи да вклучиме уште повеќе ученици, уште повеќе професори и да пробаме да најдеме законска можност за наш
наши ученици практичната работа, феријалната практична работа, комплетно да ги изведуваат во нивното училиште. Че ешто ходи о програм научање, то... имате сега работилница направена нова, почнале ко пракса у таа работилница и затоа сакате на учителите да соработуваат повише, да се учат. Полските учители од македонските, а македонските исто од полските научители исто да... Ве у нас. Соработката меѓу двете стручни училишта трае веќе 3 години. До сега 50 ученици од средното Коле Неделковски заминале во посета на полското средно училиште. Во посета тука дошле исто толку ученици од Новогард. Десет листи за пратеници ќе се најдат на ливчето за гласање пред граѓаните во третата изборна единица. Велеска, кој најголема општина во регионот, е застапена со повеќе од 20 представници. Кандидати за пратеници од градов има на 8 од предложените кандидатски листи. Најмногу имаат коалицијата на СДСМ и ДПА. Помеѓу нивните представници, четворица се од Велес. Потоа следуваат Достоинство и Дуј со по тројца предложени кандидати од општината. Коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ е Гром и Коалицијата за позитивна Македонија имаат по двајца велешани, а ВМРО-Народна партија има еден. Листите на Народното движење на Македонија и Социјалдемократската партија немаат предложени велешани помеѓу кандидатите. На три кандидатски листи има носител од градов, на една е втор, а на две се позиционирани на четвртото место. Дали вака високите позиции ќе резултираат со најмногу велешки пратеници во новиот парламент, останува да се види. Кампањата за предвремените избори започнува од утре. Млади, талентирани и креативни, овие епитети ги крастат средношколците која направија аматерската представа Модерни Ромео и Јулија. Иако аматерска, представата силно одекна меѓу младите во Велес, на премиерата и двете репризни изданија. На мощен специфичен и креативен начин, овие средношколци ја пренесоа љубовната приказна на култните Ромео и Јулија. Модерните Ромео и Јулија е под менторство на Антонио Зографски и Никола Тасев. Напишана е да се представи денешницата, односно љубовта и другарството во 21-виот век. Премиерата беше во февруари. Главните улоги ги толкуваат јас, Тамара Сачкарска, како Јулија, Кристијан Милошевик како Ромео, Марија Пановска како другарката Мија и Стефан Николовски како Ѓорги или другарот на Кристијан. Другите членови се нели пропратен дел, но не се нели помалку битни, затоа што и без нив представата не би било тоа што е. Без претходни подготовки сосема случајно се родила идејата за една ваква представа. Денот на влюбените бил поводот за неа. Модерните Ромео и Јулија е аматерска представа која што настана на едно обично кафе муабет. Се собравме четворица средношколци од 4 различни училишта, по некоја голема случајност. И сакавме да правиме представа. Случајно беше да тогаш се погоди да ја спремаме Ромео и Јулија со тој наслов за денот на влюбените. Ама се решивме нешто помодерно, нешто што ќе привлече повеќе интерес, па решивме пародија. Пародија на Ромео и Јулија, односно модерните Ромео и Јулија, оноа што ние денеска го живееме, младите. Изненадени од големиот интерес за представата, овие талентирани ученици продолжуваат понатаму, подготвуваат нова представа, но не сакаат да откријат повеќе детали за неа, ветуваат само многу посериозна и поинтересна. Се по добрите игри и серијата од 6 надпревари без пораз ја подотворија вратата за ракометарите на Борец да обезбедат пласман во баражот за место во Суперлигата за наредната сезона. Велешани во моментов се наоѓаат на третото место на табелата во првата лига. Според правилата на ракометната федерација, првопласираната екипа обезбедува директен пласман, а вториот игра бараш надпревар за влез во Суперлигата. Според состојбата на табелата во Суперлигата, на предпоследното место кое води во бараш за обстанок е екипата на Текстиле со Штип како веројатен противник. Ракометарите на Борец
во недела од 15 часот и 30 минути на домашен терен во спортската сала Гемиџи играат надпрва од 13-тото коло против екипата на Битола, која во есенскиот дел беше подобра од Борец со 25-24, но сега домашните се фаворити со оглед на фактот дека битолчани имаат двајца казнети играчи, а формата на Велешани оди во нагорна линија. Можно е да се случи надпреварот од последното коло против Работнички да биде клучен за целата сезона.